Екипата на Брегалница во претпоследното 26-то коло на градски во Штип ја победи екипата на Плачковица од Радовиш со резултат 2:0, а стрелци на головите беа Ристе Нумов и Славче Велковски. Тимот на Борец во Велес ја победи Струмичка Беласица со резултат 3:0, така да Брегалница остана на второто место со два бода предност пред Борец. Решавачки за тоа кој ќе биде патникот за баражот ќе биде последното 27-мо коло, во кое Брегалница ќе има тешко гостување на Беласица во Струмица, а Борец би требало да има лесна задача во Македонска Каменица. Еве ги комплетните резултати од ова 26-то коло. Брегалница Плачковица 2:0, Борец Беласица 3:0, Кожух Каменица Саса 2:1 и Тиквеш Осогово 2:1. Слободна во ова коло беше екипата на Победа Валандово. Табела: Беласица е прва со 58 бодови. Брегалница е втора со 52, трето место Борец 50, на четвртото Кожух има 37, петто место Тиквеш 34, на шестото Плачковица има 30, седмо место Каменица Саса 25, осмо место Осогово 19, девето место Победа Валандово 10 и на последното 10-то место веќе отпишаниот Хоризонт со три освоени бодови.